Бугарија најавува нова декларација за Македонија со која ќе се заштителе правата и интересите на бугарите во земјава. Подчинетоста и сервилноста на македонските власти, подклекнувањето на сите провокации, дозволувањето да се отвораат клубови со спорни имиња, ништо од ова не ја задоволи официјална Софија. Министерот за надворешни работи на Бугарија Николај Милков откри дека ќе го надградат официјалниот документ од 2019 година, изгласан во Бугарското собрание, со нови услови испровоцирани од инцидентот во Охрид. Тој не прецизира кога ќе биде вратен амбасадорот во Скопје. Тоа е чисто дипломатичката символика. Извикването на посланник за консултација означава, че нешто в двустранните отношения много сериозно се е повредило. И аз искам да кажа, че те в момента няма как да бъдат такива, каквито бяха допреди няколко месеца, чисто и просто, защото ние имаме ескалация на действия, които не са приятелски по отношение на България. Милков повторно влезе во пресметка со председателот Стево Пендаровски, кој пред неколку дена неговата изјава дека во Македонија се враќаат црни традиции на палење и стрелање ја оцени како грозна. Тој споменава за едни 12 човека, аз бих споменал за хиляди души които са били избити, 300 хиляди прогонени между двете војни. Господин Пендаровски веројатно е чувал за Голи оток, където пък след Втората световна война са били интернирани и са загинали стотици българи, които само заради това, че имат българско самосъзнание. Македонско-бугарските односи се влошија по физичка пресметка во Кафеана, каде беше нападнат секретарот на бугарскиот клуб во Охрид, цар Борис III. Како пациент Христијан Пендиков беше пренесен во Бугарија со владин авион и примен на лекување во Воено-медицинската академија, каде му била извршена операција на скршената вилица. Здравствените власти денеска соопштија дека неговата состојба се подобрува и од интензивна нега бил пренесен на клиниката за орална хирургија.